Информациите стигнуваат до вас. Ден по скандалот со замената на бебињата во кочанската болница, малата Алексија си дојде дома. Во прегратките на својата мајка мирно спиеше, несвесна дека неодговорен медицински работник можел да ѝ го промени животот и да ѝ ги одземе вистинските родители. Мајката на Алексија денес за Канал 5 ја раскажа својата голгота, сомневањата дека во прегратките држи туѓо дете, за апелите кои никој не сакал да ги слушне. Кога ми го донесоа детето, јас нешто приметив дека како да не е моето бебе. Им така искоментирав во собата помеѓу жените што беа другите родилки, као: „Луѓе, не е ова моето бебе.“ И едната од родилките: „Ајде, не, немој да зборуваш глупости, кој може во 21. век да ти смени бебе?“ Та, се помирив, некако го погледнав, некако бебињата се доста слични. Родилката од Пехчево го потенцираше и непрофесионалниот однос на дежурната сестра. Она беше некако предрска, пребрза, јас не можам да чекам, немам време, ајде побрзо, ајде ти уште ли се чешлаш, па нели сте ги до сега прибрале стварите, ајде излегувајте од тука, почна да вика. Родителите цел живот ќе го паметат скандалот во кочанската болница и замената на нивното прво дете. Тие размислуваат да поведат и судски спор против болницата во Кочани. Катастрофа. Две различни фамилии си чуваа различни деца, тие деца се нивни. Ова дете јас што го однесов дома, нема да го заборавам никогаш. Пехчевци чии деца се раѓаат или во Штип, или во Скопје, или пак во кочанската болница се згрозени од настанот. И не треба да се случува такво нешто. Затоа се платени и плата зима, оти тоа не треба да се дозволува. Друг. Не може тука четири бибиња, на пример, да се згреши. Машко и женско. А што било да се женски биле и двете? Новородените Алексија и Драган, машкото бебе од Оризари, бурно влегоа на овој свет алармирајќи за сериозни пропусти во здравството, по игра на судбината, режирана од грешката на медицинскиот персонал во кочанската болница, овие две бебиња ги зближија двете семејства. Синоќа таткото на Драган бил во посета на семејството во Пехчево, во чии раце лежела судбината на неговиот син. Алексија и Драган станаа брат и сестра по мајчиното млеко.